А Клоша нискобуџетни, прв пат го кажав, ја тоа го носам во себе одамна. А зборам за душевно клошари, несреќни луѓе, исфрустрирани. Не можеш да ме коментираш, а ти ги отворам сликите, изгледаш несреќно. Разбираш? И сега тоа во моментот стана опасна фраза меѓу младиве, тоа прв пат го кажав кај Стефан Лазаров во подкастот, кога почнавме со No Limit, и таа реченица ја посветив на сите луѓе што немаат свој живот, односно на комшиите што ме ѕиркаат, кај се паркирам, како сум облечен, кога сум искочил од дома, кога сум се вратил, со кого сум се вратил. И па надале. Мислам дека македонците апсолутно се луѓе што живеат туѓи животи. Воерски народ. Така? Воерски народ. Да, воерски народ и кој е она реченица, да, и зло, доста зло. И таа реченица дека да му умре на комшијата козата е 100% точна.